Додека земјоделците се жалат дека се на работ на егзистенција и полињата ги заменуваат со работа во странство, министерот се фали дека состојбата во секоја гранка е речиси подобрена. Годинава нема да има проблем ниту во делот со обезбедување со житни култури, се пофали министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Речиси за околу 8000 хектари се зголемени површините посејани со пченица. Првичните податоци од Министерството покажуваат зголемени површини кои што се пријавени. Тоа се точни бројки, меѓутоа, еве, ќе ги склопиме, ќе ги објавиме, но од друга страна, секоја година еден дел од пченицата се увезува, како што знаете, заради тоа што го нема тој дел на квалитет. Според министерот, за 300% се зголемени субвенциите за одгледувачите на ориз, а максимална поддршка и рекордна цена добиле и лозарите. Но земјоделците не го делат неговото мислење. Од Националната земјоделска мрежа, што вчера беше промовирана во Облешево, истакнаа дека не се задоволни од развојните политики, што е причина за многу земјоделци да ги напуштат полињата. Почнаа сега да ги крчат или да ги копачат по наше лозјата, ете до кај стигнаме. А зошто? И други ги остават и не се враќат, ни ги кројат, ни колци вадат, ништо. И фактички лозарството сега моментално, како и сите гранки, умира. Земјоделците бараат пред стартот на секоја сеидба државата да утврди реална откупна цена и да имат загарантиран откуп.